Makedonski koreni. Makedonski koreni. Makedonski koreni. Gospode, vo 2000 godini samo nije, Македонците искрено те повикавме и погледни како те пречекуваме. Раскарани заради македонската вистина. Господе, испрати гласник, испрати ни го нашиот цар, за да им ја каже вистината на оние наши браќа и сестри, чеда твои неопулени. Отвори им ги очите и наполни им ги со љубов, за да ја видат вечната вистина за Македонија. Чистата вистина која и во светото писмо е запишана, и од која сиот свет и неверниците се плашат. Јас, Александар Трети Македонски, 2300 години чекав да се разбудите и да ја видите вистината. Чиста, неменлива. Ете дојдов и ја доведов вистината за да видите кои сте, од каде сте и зошто сте македонци. Потомци мои, за вистината очи се потребни и затоа еве ви очи од беласица, очи од оние кои ослепени патот си го најдоа за вие да ја осознаете вистината, бидејќи навреда за животот е живот заспан да се живее. Ете, дома сум. За вистина на цел свет предочи, дома сум. Во Македонија, каде светото писмо за прв пат се отвори и вистината бел ден виде. На апостолот Павле, на соне му се појавив. И кај нас го повикав, кај оние кои ја љубат вистината. Затоа на коринтијаните им рече: љубете го Бога колку што го љубат македонците. Само одродените неа не ја љубат, бегаат од неа, се срамат, и само нечестивите тугинци грабаат по неа, ја пустошат, се плашат од големината на македонската вистина, што јас за вас ја сочував. Со мене е и копнежот за вечноста, копнежот за вечната вистина која осамнува во Македонија, каде цел свет на поклонение ќе дојде. Дојде времето македонско и затоа да си простиме, да се прегрнеме и обединети да извикаме: Македонио, те сакаме, татковино. Македонски корени, поддржано од Македон Бетон. Oh.
Почитувани слушатели, добре дојдовте во уште едно редовно издание на емисијата Македонски корени. Вие сте на брановите на Радио Роса 98,1 FM стерео. 17 часот секоја среда во истото време со нова тема, нов соговорник на прашања, области и теми кои се поврзани со нашето блиско или подалечно минато. Прашања во кои третираме значајни датуми од подалечната или поблиската историја на македонскиот народ, за сето она што е помалку подзаборавено, во многу случаи ставено под тепих и на некој начин полекано сигурно од година во година испливува на површината. Се појавуваат нови вистини за некои квази истории кои што низ минатото се провлекувале низ балканските простори, низ кои што македонецот секогаш бил потиснуван, секогаш бил замолчуван и не можел да го искаже своето собствено мислење. 11. ноември 2015, 11. ноември 1963. 52 години. Голем јубилеј. Оваа емисија ја посветуваме на едно од најголемите медиуми, ако може така да се каже, во Република Македонија. Нешто што значеше зародиш на еден нов правец кога се воспоставуваше неколку месеци по катастрофалниот земјотрес во 1963 година. Инаку, една мала увертира за да дојдеме до темата на денешниот разговор и нашите соговорници. Ќе разговараме за развојот на македонското новинарство, на македонскиот печат, на сето она што значи прогресивна македонска мисла искажана јавно во етерот. Појавата на македонскиот печат и новинарство е одраз на долготрајната и тешка борба на нашиот народ за афирмација на својата национална посебност што е водел на сите полиња на обштествениот живот. Паралелно со материјалната култура, а тоа се црквите, манастирите, фреските, резбите и останатите области, се развива и духовната култура, јазикот, писменоста, фолклорот. Македонското новинарство и македонскиот печат имаат богата историја. Почнува од перото на македонските преродбеници. Првите вестници, во кои се објавени нивните дописки, се печатени во Цариград, Софија, Белград, Москва и во други градови надвор од територијата на Македонија. Првите македонски вестници се појавија на туѓа територија, беа печатени на туѓ јазик, не македонскиот. Развојот на македонскиот печат и новинарство се карактеризира со многу подеми и падови, со дострели и достоинства. Во периодот од 1941 до 1944 година беше составен и неразделен дел на ослободителната борба и револуцијата во Македонија. Во овој период од само 4 години во Македонија се појавија околу 100 вестници, кои го одразуваат духот на еден народ што се бореше за своја национална и социјална слобода. Всушност, во овој период се и почетоците на современиот печат во Македонија. Овој период представува пресвртница во развојот на печатот, бидејќи првпат се стекнаа трите услови за неговиот развој. Прво, легално издавање вестници, издавање вестници во собствена држава, значи и своје комуникацијско подрачје, и трето, издавање вестници на мајчин македонски јазик. Со појавата на дневниот вестник Нова Македонија во 1944 година, започна периодот на изградбата на модерното македонско новинарство во слободна држава со свој јазик. Печатот и новинарството по Втората светска војна заедно го започна новото време, со брз развој на нови ресурси, технолошки откритија во комуникациите. Печатот ги преживеа останатите медиумски конкуренции, радиото и телевизијата, но сепак го изгуби делумно и монополот над информирањето. Сепак, печатот и натаму останува неодминливо средство за пренос на вести и ширење идеи. Пред точно 52 години, на 11 ноември, 1963 година, во печатницата на тогашниот НИП Нова Македонија, излезе првиот вечерен секојдневен вестник Вечер, кој уште со првиот број ги плени срцата на читателите. Токму Вечер и неговото екзистирање цели 52 години на македонскиот медиумски простор ќе биде темата на денешниот разговор кој што го посветуваме на појавата, екзистирањето и постоењето на овој угледен македонски дневен вестник. И на вистина, иако е радио, не е телевизија, сепак ќе ми позавидите
со кого ќе разговарам овој пат во студиото на Радио Роса. Тоа се, ако можам слободно да кажам, првата дама на дневниот вестник вечер, главниот и одговорен уредник Иво Наталевска. Добре дојде за тебе. Добро најдов, Мишко, благодарам за поканата. И Александра Тимковска, заменик на главниот и одговорен уредник, истовремено уредник на рубриките Забава и Култура. Добре дојде, Александра, и за тебе. Добро те најдов и јас. Навистина е редкост во медиумите да се сретне на некој начин едно позитивно одбележување на некој медиум, кога еден друг медиум посветува внимание на некој медиум, бидејќи конкуренцијата и ривалството може би помалку си го прават своето, меѓутоа оваа емисија ги почитува, ги цени и ги афирмира традиционалните вредности, сето она што значи прогресивна мисла и професионално работење. Најнапред честит 52. роден ден на вечер. Благодариме, да ви се множат и вашите јубилеи, се надевам дека ќе дочекате и вие еден златен јубилеј и потоа само да ги броиме годините до стотката, што ви рекле како дел од нашата кампања и другите се добри, ама кратко траат. Слоганот «Вечер прв дознава», верувам дека беше слоган кој што го красеше и низминатото, го краси фактички и денес. Не. «Вечер прв дознава» е слоганот кој што ние го направивме заедно со Александра Тимковска и тогашниот главен уредник Драган Павлович Латас, како дел од кампањата по купопродажбата која што се случи во 2006 година. Значи, по промена на собствеността, направивме визуелни промени во Весникот, мал редизайн, главните обележија ги задржавме и во делот од кампањите кои што потоа следува како маркетинг концепт за да се зголеми продажбата и читаноста, беше и промена на слоганот «Вечер прв дознава» и кампањите и другите се добри, ама кратко траат и слично. Така што не е од секогаш «Вечер прв дознава», предходно слоганите беа поинакви. Добро, ајде малку да се осврнеме сега на оној историјатот. Верувам дека голем дел од слушателите тоа го знаат, бидејќи «Вечер» е читан во секое семејство. За оние кои што помалку знаат или за новите генерации, ако може така да се каже, една мала куса ретроспектива. По земјотресот од 26 јули 1963 година, Нова Македонија излегува под вонредно тешки услови заради фактичката состојба на теренот, безупотреблива зграда, во дворот на клубот на пратениците под шатор, потоа во дворот на собствениот оштетен објект. Колку историските податоци се познати за домашната јавност денес, кога станува збор за почетоците на вечер? Па, веројатно се добро познати, бидејќи или славиме 52. роденден, и тоа е веќе нешто, мислам, ова се податоци кои што се повторуваат од година во година. Убаво е да се знаат, нели? Убаво е, да, повторувањето, велате, мајка на знаењето, па не е лоши да се подсетиме. Убаво кажа, почетоците на вечер се поврзани со неверојатно тешки услови. Своевремено некои десетина новинари од Нова Македонија, бидејќи нели Нова Македонија е првиот весник кој што почнал да се печати кај нас, биле дадени како на испомош да почнат да го формираат новиот весник. Меѓутоа не биле одбрани случајно нели некои новинари кои што се може би одвишок, туку биле одбрани најдобрите. Тие успеале буквално, убаво рече, на улица да направат нешто кое што денес еве веќе има своја традиција, слави златни јубилеи. Почитувајќи ја таа традиција, како што рече Ивона, ние веќе одиме кон стотката. Па се надеваме дека еден ден нели ќе се сретнеме повторно, можеби во истово друштво, па да зборуваме за тој убав јубилеј. Апсолутно така. Она што беше првична концепција на вечер да се осмисли како дневен весник е да биде наменет за брзо, кусо, јасно информирање, што беше сосема поинакво од она што Нова Македонија како концепција го застапуваше. Колку таа концепција се задржа низ годините и децениите потоа? Се задржа до скоро време. Вечер успеа и по промената на собствеността да го задржи оној дел на кусо информирање, точно и прецизно, за да се избегнат сите оние можни анализи и досада при читање, нели, да не биде она како историска читанка, него кратко, јасно и прецизно. Тоа се случи таму кој направи тој. Меѓутоа, со технолошката револуција си го наметнува своето. Сега сме сведоци кога интернет порталите го превземаат брзото и кусо информирање,
Приматот на некој начин. Приматот на некој начин и тоа најчесто преку мобилен телефон. Значи, не се луѓето веќе на компјутер, него преку мобилен и социјалните мрежи ги добиваат кратките информации и се што читаат е насловот, наднасловот и поднасловот. Значи, немаме веќе читање на текстови. Затоа весниците сега почнаа да применуваат обратна технологија, се земаат поголеми анализи кои што се обработуваат исто така и поголеми теми кои што го засегаат секојдневниот живот на луѓето, истите се пласираат, додека преку веб порталите се пласираат кусите и точни информации што, кога, каде и како се случило. Ајде, кога сме се уште на оној историски развој на весникот, би споменале дека првиот број на Вечер е отпечатен на 16 страници, половичен формат од стандардниот формат на Нова Македонија и во него се објавени 82 текстови и 31 фотографија. Овие се статистички податоци кои што остануваат, нели, како такви. Весникот потоа доживува свој развој се до денешен ден, верувам дека и понатаму во иднина ќе менува концепцијата се во насока на негово поголемо доближување до читателската публика. Првиот новинарски состав е составен од 35 мина вработени и она што Вечер може да се пофали дека е еден од ретките дневни весници кои што постигнува најголеми тиражи во Македонија со бројка од над 100.000 продадени примероци. 128.000 примероци продадени рекордни во времето на Касандра 98 година. Тој е рекордот што воопшто не е само на Вечер, туку верувам дека е на државен рекорд во однос на сите печатени медиуми. Како се менуваат и технолошките прилики со другите медиуми, како традиционални, така и онлайн, верувам дека оваа бројка тешко веќе ќе биде надминлива во ново време кое што го живееме. Невозможно е тоа да се таа бројка да се стигне и нити се залажуваме дека сакаме да го постигнеме истото. Пред се вложувањата кај нас во последниот период се во развој на дигиталниот оддел и развојот на електронските медиуми. А за таа цел формирана е медија груп Македонија, каде што покрај онлайн изданието на Вечер, ние ја зачленивме и го зачленивме агрегатот на вести vesti.mk, тоа се стои извори на едно место, и аналитичкиот портал media.mk, каде што за разлика од Вечер пласираме посериозно обработени анализи, стручни мислења, имаме дописници од целиот свет кои што работат за нас, за да можеме да бидеме соодветен одговор на технолошката револуција која што во моментот се случува на медиумскиот пазар. На тој начин се обидуваме и да го задржиме постојаниот број на вработени, да ги зголемиме евентуално приходите, со тоа да имаме порасти на платите кои што се за новинарите и техничарите кои што работат, и да го задржиме обстанокот на печатената индустрија, бидејќи не постои друг начин како тоа може да се направи. Според анализите кои што ги имаме од пазарот, нашата конкуренција се соочува со сериозни загуби, меѓутоа поради големината на таа корпорација, може да си го дозволат луксузот на милионски загуби годишно и при тоа да не отпуштаат новинари. Ние не можеме да си го дозволиме тој луксус, нити никогаш сме работеле така комотно, меѓутоа никогаш не сме работеле и со нула. Кај нас новинари секогаш земаат редовно плата, може би не е највисоката во државата, но немаме ден за доцнето со плата, немаме казни, условите за работа се како во Google, буквално луѓето одат доаѓаат и прават што сакаат на работа, и среќна сум и задоволна што успеавме да го наметнеме тој концепт. Меѓутоа, условите на пазарот не притискаат. Македонија не е изолирана од југоисточна Европа и од Европа и од светот по однос на економската криза, која што прво удира за жал во маркетингот и во медиумите. Начинот на кој што се обидуваме да одговориме на таа криза е формирање на новите медиуми, кои што доминантно владеат со младите луѓе, со младата популација, а допрва се нов свет кој што го откриваат постарите, значи татко ми, татко ти, татко и насани и така натаму. Тоа е за нив сосема еден нов свет и интересно е што полека, но сигурно влегуваат и му се радуваат како децата кои што се радуваат кога првпат ќе им се отвори Facebook акаунт или кога првпат ќе видат што е тоа интернет. Радоста е подеднаква. Интересно е тоа што покрај стандардниот дневен печат кој што секојдневно излегува во Македонија, секојдневен весник паралелно со тоа е придружуван од свој веб портал, веб страница, на кој што целосно или делумно се презентираат содржините кои што се наоѓаат во дневниот печат. Дали е тоа повеќе заради маркетинг на
дневниот весник на медиумот, дали тоа е во чекор со новото време и колку тоа го намалува тиражот, ако може така да се каже, бидејќи кога веќе го имате веб порталот на истите содржини, зошто би го купиле весникот испечатен во печатница на стандарден начин? Има ли тука едно анализа, размислување околу тоа? Сите овие прашања, одговор на сите. Подпрашање и одговори дополнителни. Па не, и сме си конкуренција самите на себе, и сме во чекор со времето, понекогаш може би, како би кажала, не дека треба да бидеме нели во чекор со се она што се случува. Факт е дека со весникот не може да се постигне таа брзина, веќе нели зборувавме за сето тоа, не може да се постигне со печатеното издание. Поради тоа мора да се а читателите нели постојат оние кои што ги следат само интернет, мора да бидат и тие информирани. Па некако треба да ги задоволиме сите страни. Брзината на информирањето денеска е предуслов за продирањето на информацијата побрзо до читателот на некој начин. Понекогаш, за да не се бидеме конкуренција самите на себе, нели интернет и изданието со печатеното издание, понекогаш, да речеме на порталот, одат само покусите вести. Како што рече Ивона, веќе се стремиме кон тоа во печатеното издание да има повеќе поголеми текстови, поголеми анализи. Коментари, колумни. Па, од прилика. И затоа, значи, покусите вести од на порталот. Има настани кои што се случуваат, бидејќи тие нели не може да чекаат да дојдат на ред до печатеното издание и да се читаат веќе следниот ден, затоа тие покусите вести излегуваат на интернет изданието. Вечер ја има предноста на фактот дека први го направивме нашиот интернет портал од сите медиуми во Македонија, заедно со Сител. Вечер и Сител се првите, почнаа со работа во 2004 година дури, а вистински од 2006 се инвестициите во тој сектор. Можеме да се пофалиме дека нашата групација Медиа Груп Македонија има посети од диаспората дури 40%. Значи 40% од публиката вас да ви доаѓа од странство, тоа значи дека вие навремено сте се приклучиле на модерните текови, дека интернет пенетрацијата сме ја фатиле на време и го шириме тој бизнес и како медиуми, како вести, но и се обидуваме да направиме маркетиншка заработка од истото, бидејќи никој во денешно време нели не работи за лепе очи, се извинувам на србизмите. Печатеното издание, да ја надополнам Сани, мора да остане, и ја сакам да остане, и ќе остане. Се додека постои државата како институција, како организиран систем, ќе постои и печатено издание. Тоа е добрата вест. Лошата вест е што тиражот ќе биде поинако. Дали ќе оди нагоре или надоле, ќе видиме, во зависност од тоа како ќе се развива државата. Тоа не е случај само со Македонија. Ние имавме посета од New York Times пред некои 3-4 месеци, и истите прашања, само на со различни бројки ги имаме истите одговори. Тие работат на 386 милионски пазар, плюс европските изданија кои што се засебни како франшизи. Ние работиме на пазар од 2 милиона, односно неполни 800 илјади, ајде така да кажем. Значи истите прашања ги мачате ни, дали печатеното издание ќе остане и понатаму. Тиражите се намалуваат и они имаат тешки инвестиции во дигиталните оддели. И до истиот заклучок дојдовме. Да, ќе остане печатеното издание, се додека не дојде до целосна промена на генерациите. Затоа ќе бидат потребни уште најмалку 20 до 30 години. Ова е слободна проценка. Значи не е базирана на истражување и на демографија. 20 до 30 години за промена на генерациите и потоа да видиме нели во кој правец ќе се развива и државниот апарат и државниот систем, затоа што се додека условно кажано државата има потреба од огласи, ќе постојат и печатени медиуми. Не се само приватните компании и маркетинг агенциите кои што огласуваат. Печатените изданија ќе постојат додека постои државата како систем. Во некоја идентична ситуација се помалку и музичарите, оние кои што со текот на времето, нели се снимаа најпрвен грамофонските плочи, па потоа дојдоа касетите, веќе и компакт дисковите полека не се рентабилни, односно не може да се живее од тиражот кој што своевремено на југословенските простори на одредени музички звезди достигнувал и до 1 милион примероци за еден музички албум, што денеска е незамислива бројка. Нешто слично како сега со тиражите во дневниот печат. Едноставно прилагодување на новото време со почитување на некои традиционални вредности, помалку заради престиж, некогаш и на штета на буџетот, ако може така да се каже.
За среќа се уште приходите се доволно по обем за да можеме да го финансираме сето тоа, а да не представува загуба. 40% посетеност од страна на дијаспората, да, што е навистина висока бројка, ако се има предвид и популацијата која што ја имаме во Македонија, малиот медиумски простор кој што го покриваме и така натаму, тоа верувам дека не се должи само на името на медиумот, се должи на содржините кои се пласираат таму да бидат доволно атрактивни по својата содржина, по своите наслови, за да го привлече вниманието на читателот. Е, па Мишко, ти ги знаеш сите вестници кои што се во Македонија. Ајде да кажеме кога во Дневник, во Вест или во Утрински се видел тековна информација, а да не е масакр, да не е диво населје, или да не е дека... Тој пејач ја претепал бившата сопруга зашто го изневерувала со деверот од не знам кого таму. Значи, тие не се занимаваат со тековни информации. Ние како што сме вестник, така сме и новински портал. Значи, ти кога ќе отвориш Вечер МК, Медија МК, Вести МК, гледаш свежи тековни информации, најнови информации, моите репортери на терен, први се. Јас сум многу гордена тимот кој што го имаме и на фоторепортерите и на репортерите. Ние први пуштаме информации на нашите портали, додека сите други портали, вклучително овие кои што немаат печатено издание, но и овие кои што имаат печатено издание, не работат со таа брзина и со тој ентузијазам со кој што работиме ние. И јас сум многу горда заради тоа. Тоа значи дека главната уредничка добро ги менаджира работите и добро формирала тим кој што ќе одговори на барањата и предизвиците кои што стојат пред медиумот. Не можам јас да бидам толку добар главен уредник ако немам најдобри репортери. Апсолутно. И добар пример е. А значи, секој добар тренер или селектор може да донесе победа, нели? Ако има добри играчи на терен, ако нема добри играчи на терен, шо правиме моето? Еве, со ова поентираме во првиот дел од нашиот разговор. Почитувани слушатели, следете не, следува краткиот блок реклами на Радио Роса, потоа повторно се враќаме во студиото со вториот дел од разговорот. Мои денешни гостинки се главниот и одговорен уредник на Весникот Вечер Ивона Талевска и заменик главниот одговорен уредник Александра Тимковска. Повод за денешниот разговор е 11 ноември, 52 години од постоењето на Вечер. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Еве не повторно во студиото на Радио Роса. Зборуваме за Вечер, 52 години од неговото постоење, Ивона Талевска и Александра Тимковска, раководниот тим на Весникот во студиото на Радио Роса. На почетокот се осврнавме на историскиот развој на овој дневен Весник, дојдовме до денешни денови, прилагодувањето на новото време. Еве, на самиот старт од вториот дел на нашиот разговор би споменал уште неколку историски факти поврзани со екзистирањето на Вечер, основоположници на новиот Весник кој што излезе на 11 ноември 1963 година беа Панче Михајлов, Јордан Ивановски, Милчо Коцев, Борис Побѓорчев, Мирко Миронски, Славко Маринковиќ и Цветан Станоевски. Инаку прв главен и одговорен уредник на Вечер од 1 октомври 1963 до 1 јуни 1965 година беше Панче Михајлов, а потоа, како поминуваа годините, на ова место доаѓа Јордан Ивановски, Милчо Коцев, Славко Маринковиќ, Гроздан Попов, Мирко Миронски во три мандати, Бошко Нацевски, Гоце Контевски, Златко Блаер, Александар Ивановски, Стојан Насев, Горан Михајловски, Владимир Тулевски, Зоран Димитровски, Димитар Ѓузелов, Владимир Тулевски, повторно, Предраг Димитровски, Драган Павловиќ Латас и Ивона Талевска. Како го редам списокот од околу 20 уредници, во 52 години постоење на дневниот Весник Вечер, Ивона Талевска е единствената дама која што е на местото главниот одговорен уредник. Уште еден историски факт од ново во време на Вечер. Дори ова и мене ме изненади кога го читав историјата на Вечер. Имаме еден алманах многу убаво испечатен, кој што го имаме од 25 годишнината на Вечер, мислам дека е. И видов дека јас сум првиот главен и одговорен уредник женско, што вака беше чудно за мене, но благодарам за довервата која што ми е дадена и уште поблагодарам за тимот кој со кој што работам, за да видиме колку мандати ќе издржиме и како ќе го тираме понатаму Вечер.
Верувам дека овие предходници кои што поминувале низ годините и децениите зад вас, кои што денес го продолжувате нивното дело, се горди на она што го правите, го адаптирате вечер во современите текови и верувам дека голем дел од нив ќе се согласат со она што е можеби вечер денес и како концепција и како стил на пишување и дека задржал поголем дел од оние основи кои што беа поставени пред 52 години. Како да не? Ќе пукнат од мак. Се шикувам. Дел од нив лично знам дека се гордеат, дел знам дека пукаат од мака. Нема да ги именувам тие што пукаат од мака, бидејќи дури за 50 годишнината на вечер, јубилејот кога го славевме, таа година станав главен и одговорен уредник и лично се јавив кај сите кои што се живи да дојдат и да присуствуваат на златниот јубилеј и бев шокирана кога заради лични фрустрации дел од нив не се појавиа и покрај сите политички недоразбирања кои што ги имавме, јас имав и храброст и доблест лично да се јавам и лично да ги поканам дека ќе ми биде чест и драго да дојдат, бидејќи биле дел, они се дел од историјата на Весникот и дека тоа е на сето она што значило во минатото. Така е, тоа е поважно од сите наши суети, меѓутоа не дојдоа. И не ми е мене криво што не дојдоа, треба нив да им е криво што пропуштија под А одлична забава и под Б нивното име со златни букви да биде испишано во црвената историја на Весникот вечер. Добро, впрочем и во многу други обштествени области денес е така дека сето она што е денес присутно во политиката, економијата, спортот, музиката и така натаму, едноставно има луѓе кои што ги почитуваат, луѓе кои што се спротивставуваат на тие. Едноставно велат дека и не е ни добро сите да не сакаат, тогаш нешто ќе не биде вред со нас. Кога имате и критики, тоа представува еден вид пеницилин да се продолжи понатаму по стратегијата по која што се оди. И успехот тешко се простува да се надоволи. А, тоа е. Тоа верувам дека секој професионалец го почувствува на собствениот грб дека е тоа така. А она што би сакал да го покрием сега како прашање, очекувам одговори од двете, бидејќи Тимковска покрај тоа што е заменик на главниот одговорен уредник, истовремено подолг период го следи естрадното новинарство во Македонија, културата, забавата и така натаму. Се забележували одредена тенденција, дневниот печат во Македонија, кој што е со информативен карактер, да помалку се вулгаризира и се претвора во жолт печат, кој што своевремено пред извесен број години беше својствен за скандал магазините, за оние кои што се занимава со девијантни, помалку нискоморални содржини на одредени индивидуи од различни обштествени области и така натаму. Како дел од тие елементи на жолтиот печат, како да се пресликуваа денес во дневниот информативен печат заради задржување на некаков рейтинг? Чек, мене не ми е јасно прашање. Ај од поново. Не, јас имам веќе одговор спреме. Не. Тимковска го разбра. Кажи го, наједноставна форма. Значи, шо е прашање? Дали жолтиот печат, кој што своевремено беше евидентиран како жолт, денеска се пресликува во дневниот печат со информативен карактер? Не. Дали има вулгарности, пцовки, измислени афери во таа смисла? Естрадните содржини од жолтиот печат кои што се пренесуваат во дневниот печат на ударни места кои што може би заслужуваат внимание подолу на страниците. Мислам дека не. Ние само им го сервираме на луѓето оно што сакаат да го консумираат. Не зборувам за вечер, зборувам општо за дневниот печат па и на Балканот. Не, кога велам ние, мислам генерално на новинарите. Значи не зборувам можеби само за вечер како медиум во моментов. Исто доаѓа ова како ти не можеш да јадеш, да речеме, телешко месо и покрај тоа што си гладен, ако не го поднесуваш. Значи го јадеш оно што го сакаш. И дома или кој дај ти го подготвува оно што само или го јадеш. Истото е и со нашите читатели. Ние им го нудиме оно што сакаат да го прочитаат. А бидејќи на пазарот тоа се нуди, сите се трудат да се продадат, нели, поверојатно и ова е конкретно се однесува за естрадните ликови. Значи тие самите го нудат тоа. Ние само го пренесуваме она што го нудат. А дека се пресликува жолтиот печат, не би рекла. Мислам дека да ја надополнам Сани, ерозијата во вкупниот систем на вредности доведува и во ерозија во содржината на вестите. Збориме за естрадниот дел сега. Да.
Не, значи, збориме за деколтеа, збориме за прелюбници, зборуваме за сексафери, зборуваме за сето тоа. Да, тие се често на насловните страници на дневен информативен печат. А порано го немаш. Да. Значи, да. Имаме ние вкупна ерозија во системот и вредностите. Дали така... тоа го сметате како сквернавење на новинарството или пак прилагодување само на новото време кое го живееме? Прилагодување. Отворање на општеството, да, кон соседството. Не, порано повеќе се срамеа. А сега веќе се отвори. Една од димензиите што го тангира секој медиум, печатот, радиото, телевизијата, е јазикот кој што се застапува. Сега ние снимаме радиоемисија и често може да ни излета одреден жаргонизам. Пред малку Ивона се извини што рече употребив србизам и така натаму. На телевизијата исто така, се помалку постојат филтри и се почитуваат оние стандарди на новинарското, на водителското, на спикерското изразување, почитување на литературните стандарди, норми на јазикот и така натаму. Печатот е веќе нешто друго, тука имате неколку филтри кои што ќе поминат низ перата на новинарот, уредникот на рубриката, главниот одговорен уредник и така натаму. Ако се направи една паралела новинарството и јазикот пред 10-20 години денес, колку го си го почитуваме стандардниот литературен јазик во медиумите во Македонија денес? Може ја прво да одговорам, бидејќи она е лектор. Она ќе ме потепа со одговор. Ама е, сакам да го кажам следното. Многу ми е криво што македонскиот јазик не се обновува. Не знам како функционираат другите јазици, меѓутоа знам дека секоја година имаме новитети и во изразите, и во начинот на изразување, и во спелување и така натаму, и се надополнуваат странските јазици. Ама македонскиот некако стагнира. Е, сега не сум стручна доволно да кажам зошто тоа така се случува, како што не сум стручна дури ни да ги лекторирам текстовите, значи во тој дел дури понекогаш заради не, да не се изгуби пораката која што сакаме да ја пратиме до читателите, инсистирам на сленг, инсистирам на србизам понекогаш, инсистирам на бугаризам, инсистирам на се што ќе ја допре поентата на пораката што сакаме да ја испратиме. Е, сега во стручни дел, господица Александра Тимковска е особа за вас. Е особа за вас, веќе ќе го излекторирам овој дел. Не, веројатно колегите лектори заради ова сега ќе ме стават на нож. Меѓутоа, Ивона е абсолютно во право. Јазикот, ќе бидам само кратка, нема да, нели, бидејќи не е тоа тема на разговор, меѓутоа јазикот е жива материја и треба постојано да се надградува, да се надополнува. Значи, сето тоа што го кажа, апсолутно сум за тоа и стојам за сето тоа. Се трудам, верувате колку можам, да внимувам и на јазикот и предпоставувам дека 50% од новинарите не би сакале токму заради ова да бидат во мојата рубрика, бидејќи значи постојано враќам текстови, менувам наслови, се обидувам да биде тоа на некој ниво. Заради почитување на јазичните норми. Да, затоа што го почитувам јазикот, сум лектор и ми пречат е професионална деформација. Да, професионална деформација, да, ми пречат так некои како да ги наречам ми прече злопотреба. Не, упади, да, злопотреба ми прече на јазикот. Меѓутоа, кога има нешто, да речеме, кога сакаме да бидеме, да паднеме во очи, да бидеме впечатливи, тогаш јас исто така свесно оставам некои зборови кои што знам дека не се литературни. Значи, тоа го правиме свесно. Ова прашање го поставив од проста причина што во ова студио, низ емисиите кои поминува, имаше професори по македонски јазик од институтот Крсте Мисирко во Скопје, имаше актери од онаа постара актерска фела од 60-тите, 70-тите, 80-тите години. Имаше луѓе кои што се занимаваа со медиумите долг временски стаж и така натаму, и често го покренуваа тоа прашање дека медиумите денеска не го почитуваат доволно јазикот пред се електронските и дека тука се помалку има филтри кои што ќе подобрат сликата од тој аспект. Тука би се согласила, да, за електронските, да, меѓутоа во печатените едноставно тоа е невозможно, затоа што во секоја редакција постојат лектори. И вие невозможно е да издадете весник, а да немате лектор вработено. Апсолутно. Нормално се случува во брзање, нели, да се појави некоја грешка, меѓутоа понекогаш кога ставаме некои наслови кои што се ударни, како што рече Ивона, тогаш и свесно го правиме тоа.
Кратка вест не трпи на некој начин. Не, едноставно сленгови во јазикот, што е пренесување на информација, меѓутоа некогаш колумните, коментарите или авторското произнесување подреден облас е помалку стил на изразување. Е стил на изразување, меѓутоа се забележувам на јазичарите, историчарите, како сакаш да ги наречеме луѓето кои што се занимаваат со македонскиот јазик, зошто не се извадат старите изрази, можеби се на некој начин турцизми или србизми, нема да навлегувам во тие. Меѓутоа, да се збогати македонскиот јазик со онаа ширина која што во изразувањето ја има и во анреч, например. Тој користи толку стари изрази од српскиот јазик и заради кој што му се припишува ширината во изразувањето. А македонските јазичари, историчари не го прават тоа, не ги користат старите изрази, за да можеме ние везден, кој го користи зборот везден, например. Може да сметаме дека е диалектен на некој начин, а тој произлегува од сршта на некое македонско јадро во јазична смисла на зборот. Ние сме денес склони и употребуваме често пати интернационализми, иако за тие интернационални зборови имаме соодветно македонски збор. Например, често сме сведоци по медиумите, го употребуваме зборот имплементирање на овој или оној договор, иако го имаме македонскиот збор спроведување. Сакаме да постигнеме атракција со тоа, дека сме поингениозни од оние кои што го користат стандардниот збор. Не, едноставно за да се разбереме. Предпоставам дека имаш Facebook профил и дека го користиш исклучиво на англиски. Не, апсолутно, јас на македонски. Дори така сум потпишен. Може би си единствениот, но едноставно постојат зборови во преводот кои што не може да се снајдеш. Јас искрено мислам... Нема зборови. Значи, не можеш да ги преведеш соодветно. Преводот мора да биде разговорен и разберлив. Не може да биде, е баш така треба. Не треба така треба. Цените ли дека ќе се збуни јавноста, доколку е така пренесено? Не само што ќе се збуни јавноста, некога изгубени во преводот тоа. Кој знае што е таму напишано, што ние треба да го кажеме, а како ќе го разберат со тој превод? Не, постојат зборови, меѓутоа тоа се за застарени зборови. Јас стојам за тоа дека речникот постојано треба да се збогатува. Дека не можеме ние да се задржиме на некои издание кое што излегло пред не знам колку години или децении. И тоа е тоа. Јазикот е жива материја. Интересно е сега, Александра, допредно до едно прашање кое, доколку се навратиме низ архивите на печатените медиуми и овде во Македонија, па и низ балканските простори, кое ќе забележите одреден коментар или вест, од денешен аспект делува помалку и сиромашно во начинот на пишувањето, на изразувањето, делува помалку старомодно, за некого може би смешно, но тоа било слика на времето во кое што тогаш се практикувало новинарството. Верувам дека и после 20-30 години некому ова денес што се работи ќе биде смешно. Самото време си носи свои начини на работа. Ние имаме на работа, ја чуваме нели целата архива и сите тие печатени издани од првиот број, буквално се спакувани во убави папки дотирани се и ни стојат во една просторија во редакција и често пати знаеме да земеме некои од тие изданија ставени се по години и по месеци. И се смееме дека на времето се известувало кој се породил, тоест која се породила, кој се венчале, тоа денес го нема. Веројатно, убаво кажа, се тоа што го има денес, еве техничарот дофрла кој положил за водачка, веројатно си го барале своето име во некој од изданијата. Веројатно, ова денеска, зашто пишуваме ние, ќе биде смешно после многу години. А своевидни огласни табли може би бил најсоодветниот збор за одредени страници во печатените изданија во тој период. Полека ја привршуваме нашава денешна емисија со разговорот за вечер. Каде го гледате вечер во наредниот период? Ќе има ли нови содржини, прилагодување повторно на новото време, нови рубрики? Имате ли некоја краткорочна или долгорочна стратегија? Каде го гледате весникот во однос на конкуренцијата и слично? И после тоа да го примени и вести, дневник и утрински, да си кажам се, имаме стратегија, секако се шегувам, имаме стратегија. Стратегијата е подаа да се обстане на медиумскиот пазар, бидејќи условите стануваат се поригорозни. Под бе да се надоградиме, нема да ти ги кажам деталите сега вака однапред. Не бараме ништо конкретно само. Но ветувам дека, кога ќе имаме какви било промени, кои што ќе значат драстично отстапување од сегашниот формат во било која смисла и во било
која насока, ќе бидеме гости повторно дека и тебе и први ќе ги соопштиме тие детали. Верувам дека нема тоа да биде на 60-70 годишнина, убаво е да се подсетуваме на вакви јубилеи, ако не секоја година, барем на две години еднаш, што се вели. Што се однесува до мене, нема проблем. Јас и тоа немам против. Толку години помина, ово вечер ќе поминам уште толку сигурно. Александра е задолжена за она естрадното новинарство. Јас помалку и како дел од таа естрадна фела што се вели. Да, има да не често пати... Не. Може, може, ајде, ајде. Често пати и естрадата е една специфична категорија која не се разликува може би по ништо од политиката, и политиката е естрада во денешно време. Меѓутоа, каква е соработката со македонската естрада од денешен аспект? Ако ти кажам... Од она стара гарда и ова понова гарда која што се појавува. Ако ти кажам дека понекогаш се чувствувам како да сум во филм. Психијатар во филм кој што има кожен креват. Дали ќе ти биде доволно јасно? Значи, сепак не е до толку интересна, лесна и забавна работата и во тој дел? Често пати знам да кажам, тоа што на другите им е забава, нас не е работа. И далеко од тоа дека е забавно, кога работиш со луѓе, нели, има нормално еден куп карактери, треба да ги погодиш сите, да им го погодиш нели, денот, моментот. Дека се разликува естрадата од порано и сега се разликува, да, и тоа многу. И за жал мислам дека сега отидена во многу погрешна насока. Дури често пати, нели, кога имам прилика да зборувам на оваа тема, велам дека ние како и веќе да немаме естрада неколку години. Но јавноста се повеќе се интересира за скандалозни работи поврзани со една естрадна личност, ако може така да се каже, и веќе не сака да чита за награди на фестивали, за издаден нов компакт диск, за одредени достигнувања во културната сфера и така натаму, оние работи кои што до пред десетина години беа нормални. Да, затоа што сега нема ништо друго. Порано имаше и концерти, имаше и албуми, имаше и промоции. Јас сега не се сеќавам кога сум била последен пат на промоција. За жал. Се што се случува на Facebook, на YouTube и завршува приказната. Сите концерти се некако изфорсирани, изсилени и доминантни се концертите на луѓето кои што доаѓаат од надвор. Значи, домашни пејачи, јас дури не ни знам дека ние веќе имаме. Ивона, интервјувата пред 15 години и денес, кога ќе се седне со политичар да се направи интервју 90-тите и денес, се чувствува ли разлика во концепцијата на и разговорот и поставувањето на прашањата и одговорите? Дали помалку имаме на некој начин и естрадна политичка сцена? Немаме. Порано имавме повеќе, сега немаме. Жал ми е што е тоа така. Но порано политичарите со кои што ќе седнете да разговарате, имавме плодна дебата, плодни разговори, размена на мислења, а сега работите се сведени на резултати од работа во кои што немате плодна дискусија. Не знам како да ви го објаснам тоа. Имате еден протокол кој што мора да помине и така. Не, нема квалитетен разговор. Знаеш што е квалитетен. Кој што не може да се извлече суштинска поента на... И добра и лоша порека да се извади. Значи, интервју подразбира на меѓусебна интеракција, меѓусебен разговор во кој што не се само прашањата што се поставуваат и одговорите, него начинот на кој што се поставуваат прашањата и начинот на кој што се даваат одговорите. Па пораката која што ќе се прати, па дали ја ќе фатам, нема да ја фатам, па кое подпрашање ќе го фатам после тоа, па која енергија шири гостинот, која енергија ширам јас, дали сакам да се скараме, дали сакам да се мириме. Значи, интервјуто има многу елементи кои што треба да бидат презентирани и на тој начин гледачот се решава дали да ве гледа или не. Опра Винфри не е најобразованата жена на светот, ама е таа што има најголема емпатија кај себе и знае како од гостинот да го излече тоа што е најдобро, така? Тоа е резултат на сменетата политичка сцена или сменетата генерација политичари? Резултат на све, на вкупните текови е тоа резултат и кога правите, претпоставам, такви крупни реформи, не можете вие да си дозволите луксузот на плодна дебата, на плоден разговор, него битно е тоа што го правите луѓето да го гледаат и да го почитуваат и да биде верификувано дали на избори, дали со политика и така натаму. Меѓутоа, во делот на естрадата сакав да дополнам, она што мене ме разочарува кај македонската естрада е прво што за разлика од политичарите се неколку нивоа интелектуално подоле, а се очекува со тој талент кој што го имаат да бидат мозочните вијуги да им работат 200 на саат. Тоа е под А. Под Б, фактот што не сакаат да
се прошируваат, да работат на странски пазари и да растат. Значи, доволно има ако е тука локал фраер, ако го има насител, некогаш најден, кога додека работеше на МТВ и така натаму, ки скочи таа у кафеч, 5-6 менаджери ќе се свртат околу неја, 5-6 виски ќе ја пратат и она мисли дека е певачица на векот. А не е тоа така. Но тоа бара работа, бара една упорност како Калиопи, бара еден талент како Каролина и бара еден менеджмент кој што треба тебе да те будка во сето тоа и да ти ги обезбедува парите за да просперираш. Но жал ми е што се затвараат тука и немаат амбиција да пробаат надвор. И вината секогаш се бара во некоја трета страна. Ви благодарам што бевте гости во ова издание на емисијата Македонски корени. Драго ми е што проговоривме за вечер, 52 години од неговото постоење. Ви посакувам успех во поната мушната работа. Ќе ве следиме како што ве следиме и се разбира за сите оние нови дострели, нови резултати, секогаш ќе има простор во рамките на програмата на Радио Роса. Благодариме за поканата, јас лично благодарам и ве канам да дојдете кај нас на торта за заедно да се уверите како работиме и што се случува во Весникот вечер, а сите останати новини, како што веќе видев, ќе имаме можност заеднички да ги сообщуваме од ова студио. Благодарам јас на поканата, после ова веќе немам што да кажам, освен повелете на торта. Благодариме, нека се множат годините, нека се редат свечичките една по една повеќе секоја година и се надеам дека во скоро време сите овие рекорди кои што помалку ги споменавме своевремено низ изминативе 52 години ќе ги срушите на еден поинаков начин во тек со новото време, затоа што вечер не е само историја, тоа е сегашност, верувам дека тоа ќе биде иднина. Веќе ги срушивме, само да те потврдам, ако некогаш бевме рекордери во печатиното издание, сега сме рекордери во интернет изданието по број на посети, споредено со нашата конкуренција и споредено со новинските портали. Меѓутоа, за тие детали ќе разговараме друг пат. Се разбира. Благодарам уште еднаш, среќен роден ден на вечер, 52 години. Почитувани слушатели, тука го заокружуваме нашиот денешен разговор со моите денешни гости, Ивона Талевска, главен и одговорен уредник на вечер, и Александра Тимковска, заменик, главен одговорен уредник на вечер. 11. ноември 1963 годината кога се воспостави овој дневен весник кој што екзистира веќе повеќе од 5 декади на македонскиот медиумски простор. Само едно подсетување дека репризното издание на оваа емисија ќе можете да го проследите во понеделник од 17 часот. Јас сум Мишко Талески. Техничката реализација е овој пат му припадна на мојот колега Анастази Симоновски Фиш. До слушање до наредната емисија. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господе, премили Боже кој си на небото, ги гледаш ли макиве наши македонски? Го слушаш ли плачот на нашиве мајки, татковци, браќа, сестри и децава наши за чедата загинати за Македонија? Со илјадници години крвариме. Раните живи на неродените чеда им ги оставаме. Господе, ти единствен кој што си на небото, само ти ја гледаш нашава мајка на четири страни распната како Синот Божји. Каде и да поидеш, на гроб газиш и од коски се сопнуваш. Господе, прекажи ни сега, кажи ни ја вистината, нам и на светот. Зошто Свети Никола Насон ми дојде и ми рече: и јас сум од земјата на љубовта и добрината, и јас сум македонец. И јас проронив крвава солза во котелот на болката наша. Но вистината кај Севишниот е. Прашај го него и ќе ти ја каже. Затоа што дојдено е времето наше македонско. Господе, само ти знаеш дека постојат две вистини.
но само една е правината. И лјадници книги по целиот свет со седиве наши поделија, со лажна историја и искривена вистина за Македонија. Господе, само Ти ја знаеш нашата правина вистинска. Кои сме, од каде сме и зошто македонци сме. И на свети апостол Павле Насон му се јави македонец и му рече: «Дојди во Македонија и помогни ни». И свети апостол Павле ја послуша молитвата. И најпрво кај нас македонците дојде. И сега овде, 2000 години само во Тебе веруваме. И во 2000 цркви и манастири се молиме. И од вечноста Тебе Те чекаме. Веќе и не паметам, но знам, јас, Македон од Говрлево, 8000 години сам со Бога сум. И пред најголемиот крст на светот се молам. Ти, единствен Господе, премили Боже кој си на небото, послушаја молитвава наша, дојди во Армагедон, подај ни рака и кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет, затоа што крв во нас веќе не остана, за големата мајка Македонија. Божји благослов за вас, македонци мои. Илјадници години чекам да ме повикате. Од секогаш со вас, од вечноста, јас сега доаѓам. Јас веќе сум меѓу вас, зашто овде не постои ниту време, ниту простор. Овде кај мене времето мирува, но кај вас долу времето сега е дојдено. Да ви објаснам. Вашата мајка земја со три раси ја населив: бела, жолта и црна. На вас, македонците, потомците на Македон, дел од рајот ви дадов. И од кај вас започнато се до Јапонското море. Сите бели луѓе, ваши браќа се, и сите преселби од кај вас кон север започнаа. Кокино, Породин, Радобор, Ангелци, Барутница, Говрлево. Каде и да копнете, вистината ќе ја најдете. Кој сте, зошто сте и од каде сте? Зли ѓаволски души, вистината со илјадници години ја прикриваа и светот го лажеа. Колку ли само страдавте и ни с какви маки поминавте, затоа што јас искушенија ви праќав, но вие верни ми останавте. Чеда мои, деца на сонцето и цветето, благословени со радоста, љубовта и добрината, илјадници години цареви ви праќам. Вие на сите ги раздавате, за вас не оставате. Колку ли цареви овде со мене се и колку ли македонци се, толку звезди на небото се и песок во морето е. Нека пеат сите ангели за сите кои со мене се, кои за љубов за Македонија животот за вечност го заменија и царството овде со мене го споделија. И веќе пеат сите ангели за сите вас кои Божјата слава ја разбравте, за сите вас на кој дел од рајот ви дадов, за сите вас на кој љубов и мир ви подарив, за сите вас кои ме чекавте и дочекавте. Еве, јас сега во Македонија доаѓам, јас сум сега меѓу вас да ви ја кажам вистинската вистина која кај вас под земја е. Гробот на Александар, царот македонски да ви го отворам и целиот свет на поклонение да ви го донесам. Колку ли многу македонски гробови има уште да ви отворам, затоа што душите кај мене за вистината копнеат.
сакајте ги вашите најголеми непријатели, затоа што тие јас ви ги пратив најмногу да ви помогнат. Вистината за Македонија и за вас, македонците, светот да ја дознае, оти бевте први меѓу првите, најдостојни меѓу достојните. Сега е времето македонско дојдено. Целиот свет вистината да ја спознае, да види дека чест и благослов е да си македонец, потомок на Македон и син на Богот на Вселената. Деца мои, благословени и вечни бидете ми. Овде каде што царува сонцето и цвеќето, нека биде вечна радоста, љубовта и добрината. Меѓу вас јас сега сум благороден, во вечна Македонија. Вашено, амин. Македонски корени. Македонски корени. Македонски корени.